Половина милион денари општината одвои за модернизирање на паркот кај Порта Пролет. Ова вклучува одстранување на старите и амортизирани детски реквизити и нивна замена со нови. Ќе бидат едни од најсовремените, најмодерните. Досега нема такви детски реквизити поставено во ниту еден парк, во ниту еден дел од градот. Ова ќе биде прв пат такви детски реквизити да бидат поставени на овој парк, затоа што сметаме дека е еден од најпосетените паркови во нашиот град. Но овде би се додала сумата која што ја извоивме и за осветлување на паркот Кртеке, за паркот Пролет, за коритото на река Отиња, која што дополнително ќе имаме предмер пресметка за тоа колку финансиски ќе не чини целата таа инвестиција за осветлување на целиот овој потек, кој што го опфаќа нормално и сутлок. Тука не се застанува со активностите околу современувањето на овој дел од градот. И веднаш по тоа, нормално, проектот кој што го најавивме за хортикултурно уредување на кејот на река Отиња и целосно осветлување на истиот кеј ќе биде во насока да се, еве да кажам, подобри ова место кое што е дефинитивно едно од најубавите места и локации во нашиот град.